Значи, оно што ми е мене важно е да имаме квалитетно решение за паркинг просторот во општина Битола. Оно што исто така ми е важно е дека тоа нема да заврши во рацете како досега на приватен концесионер, туку е нешто со што ќе стопанисува јавното претпратие кое што го формиравме. Дополнително, квалитетното решение значи и квалитетен софтвер кој што треба да биде проследен, меѓутоа и целокупна квалитетна организација во делот на паркинг местата. Да не заборавиме дека имавме председателски избори каде што не можеше да се назначат ниту членови на управен одбор, ниту членови на надзорен одбор, за да ги спочитуваме соодветните законски одредби. За мене вакуум простор нема да настани по ниједен основ како и да се одвива динамиката на работата на тоа јавно предпријатие, затоа што оно што е најзначено е да не се направи хаос во паркирањето, а тој хаос дефинитивно е регулиран и со другите служби кои што имаат механизми да погрешно паркираните возила сепак ги третираат онака како што треба да бидат истретирани. Така да оставам да директорот кој што ја доби таа обврска и таа задача по свој увид со целокупните анализи кои што ги има извршено и околности кои што ги има, да практично го укаже решението кој што ќе биде најподобно. Понекогаш е подобро и ден-два да бидите покасно, меѓутоа да бидите квалитетни.